Продолжуваат засилените акцијски контроли од страна на секторот за внатрешни работи Штип во областа на сообраќајот. Во изминатото денонокие акција се спроведе за возачи кои брзо возат. Имено на 9 декември 2021 на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип, полициски службеници спроведо акцијска контрола за санкционирање на возачи кои управуваат возила со брзина поголема од пропишаната. За време на контролата биле констатирани 18 прекршоци, од кои 14 надвор од населено место и 4 во населено место. На сите возачи им биле изречени соодветни санкции. Санкционирани биле и 7 други видови на прекршоци, од кои 4 за управување возило без возачка дозвола, 1 за управување возило под дејство на алкохол и 2 за непрописно паркирање. Акција за санкционирање на возачи кои не ја почитуваат ограничената дозволена брзина се спроведе и на територијата на цела држава. Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе зајакната акцијска контрола на територијата на целата држава за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 155 возачи. Од нив, 13 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а едно возило се движело со дури над 70 км на час повеќе од дозволената брзина. При тоа, 56 возачи ја пречекориле брзината во населено место, а 99 надвор од населено место. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во текот на наредните денови, информираат од Министерството за внатрешни работи. Истовремено апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи за заеднички да се придонесе за побезбедни патишта.